Мислам дека не треба така да размислуваме. Пак ги, пак ги по... знам што се зборува низ градот. Значи, едно е правосудство и процеси што идат, не знам како идат, не ги коментирам, нели не е наша работа. Друго е политиката. Ја не можам да видам како Заев би нарачал да го осудат Мијалков. Тогаш имаме ние проблем у државата, ако е така. Ако не го осудиле, односно ако не било тоа процес у кој што судиите нешто правеле. А дека постои верување дека Заев му помага на Мицковски, не само преку овој случај, постои и видливо е дека они си имаат вака една добра соработка. Иако се напаѓаат нон-стоп. Затоа што, гледайте, Заев теоретски не постоеше шанса да победи нити за Пендаровски, нити на парламентарните што беа предвремени минатата година, доколку имаше здрава политика во ВМРО ДПМНЕ. Он направи такви грешки, такви промени направи во системот на државата, кои што, да речеме, во Грција беа платени, Сириза е симна. Мене ми кажува мои грчки пријатели во Солун дека им се допаѓа Сириза многу, многу добра економска програма дека има, но дека по прашањето на Македонија ќе биде симната од власт. И е симна од власт. Овде не беше симнат Заев затоа што го имаше наспроти себе Мицковски, кој што ширеше еуфорија дека ќе тепа со 10 пратеници, сите анализи што ги правевме покажуваа дека губи минус 2-3 и точно тоа излезе. Ја дури мислам дека Заев толку добро ги манипулира овие работи и толку добро ги гледа бројките што се одвиваат, што го држи цело време во живот, не го потопува колку што треба да го потопи, него го остава помалку, бидејќи најдобра спаринг вреќа за него е Мицковски. Било кој друг лидер на ВМРО ДПМНЕ ќе го победеше Заев на избори. Тврдам. Кога би можеле да очекуваме активности на иницијативниот одбор на... Еве, јас се надевам дека ќе се одржи конгрес, ама не од делегати кои што ќе си ги избере во скоро време Мицковски од секретарките таму по штабот што ги има и од Дублото, туку од сериозни авторитети. Вие гледате, има еден Љубиша Георгиевски, Бог да го прости, беше делегат на ВМРО. И сега одеднаш, ако се спушти тоа ниво, легитимноста паѓа. Вие ако овој не ви се допаѓа, оној не ви се допаѓа, нема дебата, сите што не чиниме, Дублото не оцрнува, не стигматизира со пари, исто така од странство, значи со нарачани текстови, со твитери, со фейсбуци, со не знам што, партијата може би он ќе го задржи столчето во Белата палата, меѓутоа нема да го победи Заев, како што гледате, он не може да го победи Заев.